Овој пат Израел е тој што понудува, Хамас ги одбива условите, претходно имавме и обратна ситуација. Што се случува, што е тоа што го нуди Израел што не му одговара на Хамас? Практично се работи за тоа дека меѓународната заедница во Кајро, во посредство на Катар, ги има тие преговори меѓу Израел и Хамас. Двете страни нормално имаат своји барања. Тие се диаметрално спротивни и се неприфатливи и за двете страни од нели барањето од друга страна. Имено, ке подсетам, Израел бара веднаш да бидат ослободени сите заложници и потоа планира палестинските територии на западниот брег и појас од Газа да ги врати под израелска окупација, нешто што изминатите 10 години не беше, значи беше повлечена целост на израелската војска, па Израел смета дека бидејќи таму немало израелска војска, изминатите 10 години се случи оној грозоморен терористички напад на Хамас на 7 октомври, кога нели беа земени над 200 израелски еврејски заложници кои се уште се наоѓаат во заложништво на Хамас. Израел е започна копнената операција, има многу жртви, има многу мртви. Меѓу двете страни, но најповеќе настрадаа палестинските цивили, се направи хуманитарна криза. Израел буквално со своите потези се обиде со патот по пат на сила, што е на некој начин до некади нормално со терористи да се однесуваш, но направи голема хуманитарна криза и го сврте буквално светот против себе. Бенјамин Нетанјаху дури ги наруши односите со својот традиционален сојузник и покровител Соединетите Американски држави и одбиваше соработка, но еве сепак седнаа на преговарачка маса во посредство на Катар, но очигледно дојдоа и двете страни за да не се договорат. За Хамас е неприфатливо тоа што го бара Израел, а тоа е практично освен ослободувањето на заложниците и да не се формира палестинска управа. Од друга страна, Хамас единствениот адут во оваа војна му се заложниците, така да не сака да ги пушти, додека па Израел, нели барањето на Хамас е да бидат пуштени палестинските затвореници, од појасот Газа и целосно се повлече израелската армија. Тоа за Нетанјаху е неприфатливо, особено што тој веќе планира, тој е суспендираше одлуката за копнен влез во бегалскиот капкан Јунис и во Рафан. Меѓутоа, вчера Нетанјаху излезе и рече дека таа е само пролонгирана и дека израелскиот генералштоб веќе има и дата кога и официјално ќе влезе копнено во овој бегалски камп, што пак светот стравува дека ќе дојде до огромно крвопролевање, бидејќи во овој бегалски камп има многу цивили, над 2,5 милиона се проценува, а Хамас е терористичка организација која нема униформа, која нема позиција, туку е измешана меѓу луѓето, така да израелските војници кои ќе влезат натрак и убиваат све живо што ќе мислат дека е Хамас, пак има многу настрадани. Од друга страна, Нетанјаху сака да влезе таму, бидејќи има според разузнавачката служба Мосад и Шимбет 5 батальони на Хамас и смета дека, тоа е барем официјалната верзија на Нетанјаху, дека доколку влезе израелската армија, ќе ги уништи тие 5 батальони на Хамас и ќе го исполни главната цел, и Тел Авив ќе ја исполни главната цел, а тоа е целосно уништување на Хамас, што сигурно дека ќе му нанесе големи загуби, но очигледно оваа терористичка група и да биде тука тие 5 батальони уништена, таа повторно ќе делува, бидејќи генерации се веќе направени на млади луѓе кои се учени во духот на тој тероризам, екстремизам и антиеврејско однесување. Тоа што доколку Израел влезе во бегалскиот камп и ги уништи овие 5 батальони, не значи дека ќе биде крај на војната? Нема да значи дека ќе биде крај на војната, бидејќи Хамас има своје упоришти во другите соседни држави. Знаеме дека го има и во Ирак, и во Сирија, па веројатно и во Јеменова, со хутите што се случува подолу е само доказ. Хезболах е од другата страна на Либан, сигурно и таму имаат поддршка од Хамас. И се разбира, главниот спонзор на целата приказна, Иран, шиитската држава Иран, која со Израел има библиски недоразбирања, немајте никакви дипломатски односи, па оттаму според многумина во светот беше и несмострено она што се случи изминатата недела дена, кога Израел ракетираше
иранскиот конзулат или амбасада, ми се чини, во Сирија. Напад на конзулат и амбасада на странска држава значи напад на територија на странска држава. Иран се закани со одмазда. Произлегува дека Израел го напад на Иран. Што беше целта на владата на Нетанјаху? Веројатно малку да ја расшири таа војна, бидејќи доколку Иран возврати, тука веќе ќе мора да се вмешати Соединетите Американски држави. Од друга страна, тие се прилично, Соединетите Американски држави се прилично воздржани околу Иран со децении, особено сега кога е пред изборие, бидејќи на Белата куќа и треба во моментот некоја брза победа за да се подигне рейтингот на Бајден, а тоа сигурно нема да биде Иран. Иран е голема држава, има добра армија, плюс конфигурацијата е многу незгодна за било какви напади. Не е тоа Ирак, не е тоа Сојузна република Југославија пред 30 години, сепак Иран е силен. Но Иран сега се најави дека ќе возврати. Јас имам еден текст вчера каде што образложував дека Иран има многу опции, но ниту една не е добра за да и се одмазни на Израел, бидејќи Иран преку тие терористички кели му наштетува на Израел, но никако не влегува директно во конфликт. Бидејќи директен конфликт меѓу Иран и Израел ќе го запали не само регионот, туку ми се чини и светот, бидејќи тоа ќе се вмешаат Соединетите Американски држави. Од друга страна имаме една ситуација со Русија и Украина, каде што и самиот генерален секретар на НАТО Столтенберг вчера зборуваше дека тие авторитарни режими полека почнуваат да соработуваат против Западот, така рече тој. Тој ги нарече така. И вистина е дека Иран и Русија се сојузници. Тоа го гледаме преку оние беспилотни летала кои Иран му ги дава на и ги дава на Русија во војната во Украина. Тука секако како главен сојузник останува Северна Кореја и Кина, се разбира, која е тука, така да при евентуална поделба ваква на некаков конфликт воен, Западот би имал сериозни проблеми, не би можел веќе да и би дошло до обшта војна, што ни еден актуелен политичар ми се чини ако има здрав разум нема да дозволи. Да се надеваме дека нема да се дозволи тоа. Па натаму одат работите и покрај тоа што еве се надевам дека ќе се смират работите бидејќи во предизборие се Соединетите Американски држави не би смело да преземат некакви поконкретни действија. Од друга страна, Русија го заврши предизборието, Путин не е реизбран, тој продолжува со својата агенда во Украина. Не знаеме кој што значи дека може би и промените, односно изборите во Америка нема да влијаат на војната, односно прекин на војната, она што сите го сакаме. Повеќе од јасно е дека доколку остане, да кажеме, Бајден и демократите, веројатно политиката ќе продолжи, покрај тоа што и на самиот Бајден и демократите не им одговара војната во Израел. Мислам дека таа не им беше планирана. Мислам како опција, нема план Б за тоа што ќе прават доколку дојде. Беа фокусирани на Украина. Од друга страна, повеќе од јасно е, барем до сега, гледајќи според реториката и според првиот председателски мандат на Трамп, доколку биде реизбран Трамп, веројатно може би би дошло до некакво смирување. И покрај тоа што јас мислам дека и многумина, луѓе кои многу повеќе знаат од мене, американската политика како и на останатите суперсили е конзистентна, значи кој да дојде не може некој голем заокрет да се направи, у смисол од мене почнува се нешто во стилот на оние политики што ги гледаме на Балканот, каде што како кој дојде нов од него почнува се. Ми се чини дека континуитетот ќе продолжи, но доколку дојде Трамп, веројатно се претпоставува, велам, поинаку ќе биде и поддршката кон Израел и поддршката кон Украина. Но ќе видиме што ќе биде, да чекаме до ноември следната година да не изиграваме нели јасновици, особено денеска каде што понекогаш околностите ја диктираат политиката. Така да се на се Израел и Иран се одамна би рекол потенцијално жариште, покрај тоа што не можам да кажам дека има ескалација на односи, тие две држави немаат односи, немаат никакви дипломатски односи. Во од друга страна Хамас ја има поддршката од Иран во оваа војна против Израел. Од друга страна и самиот Нетанјаху многу тврдо изигра во целата состојба и на некој начин ги го наруши сојузништвото кое Израел го имаше изминатите години и кај најголемиот покровител Соединетите Американски држави, но и кај некои арапски соседи. Сега со ова што се случува со палестинците, ниту еден арапски муслимански држава во светот, особено не соседите таму, не можат да бидат со Израел, бидејќи овие убиваат
цивили, да. Особено што се тие однели. Добива малце и верски, знаеш, евреите ги убиваат палестинците. Да. Муслиманите, друга страна муслиманите, нели, киднапираат евреи. Тука, да, верска нишка. Има една опасност од верска нишка. Сега, од друга страна, Иран е тука, кој е шиитски ислам и кој никако не е во добри односи со другиот сунитски ислам, но ми се чини дека постапката на Израел и на Нетанјаху за прекумерна употреба на сила, колку и да тоа се звучи со терористи, како можеш да се однесуваш? Да, со прекумерна употреба на сила, но за жал терористите се измешани меѓу цивилите, па тука има многу цивилни жртви. Видовме изминатиот период хуманитарна криза. Тоа сакав да кажам, дури се случуваше и приделење на храна да има. Со односот малку тврд на Нетанјаху се обединија овие меѓуверски ривали како што се сунитите и шиитите, па Саудиска Арабија која беше која е носички сунитски ислам и која беше близка до Западот против Иран, сега како да уедно се обединети, а тоа е да се запре војната. Така да, затоа и Соединетите Американски држави се загрижени од тврдата политика на Нетанјаху, кој по секоја цена сака копнено да влезе и да се справи со терористите на Хамас и покрај тоа што повеќе од јасно е дека регуларна армија не може во урбана средина да биде успешна во борба против терористи, екстремисти, како и да ги наречеме. Така, да, ќе видиме што ќе се случува. Нетанјаху, од друга страна, политиката дека му е тврда и ригидна, оди до таму што и во Израел, ние сме сведоци во Тел Авив, дека протестираат самите граѓани на Израел да запре војната, односно тие бараат од Израел да ја запре војната и да се преговара со Хамас да бидат пуштени оние заложници. Хамас не ги пушта заложниците, бидејќи тоа им е адутот во ракавот за сите овие преговори. Повеќе од јасно е, доколку Хамас ги нема заложниците, нема ни да има преговори меѓу Израел и Хамас, потому и затоа Хамас, што и да му понудат, за него е неприфатливо овие преговори. Да, а кога веќе ги споменуваме заложниците, само сакам да додадам, во последно време некако ги нема, едно време се појавуваат дури со видео порака. Да. Тие заложници некако како добро, во добро време... го забележа тоа, некако како сите овие настани да ја последицата ја турна причината или како да се заборавија. А тоа беше клучната точка. Па да, а тај се тие се заборавија до некаде, веројатно е на масата на преговори, но еве ако заборавиме, барем јас следам, секогаш кога ќе поравиме, ќе ме подсети некоја вест дека за време на викендот имало протести на роднините на киднапираните кои барат од владата на Нетанјаху да направи се, да направи политички отстапки, се со цел да бидат пуштени киднапираните од Хамас. Од друга страна, јас повторно велам, Хамас е единствен адут сега во моментот му се тие заложници и јас не знам доколку ги пушти сите тие заложници, што ќе му биде следниот адут, тек тогаш ќе се соочи со жестока одмазда на израелската држава. И затоа и не ми е јасно зошто Израел, искрено и Нетанјаху не се согласи буквално на се, само да бидат пуштени тие недолжни луѓе, кои по ничим не се виновни да бидат киднапирани од терористи, па потоа да се одмасти. Затоа велам, но проблемот цел во светот, има многу работи кои не ги знаеме, ова е све врз основа на оние вести што ги добиваме и некоја логика, иако светската политика, логиката одамна е умрена, имаме војна во Украина и од друга страна имаме пред избори. Ни јавуваат одрежија дека треба да завршиме, а сакам да искористиме приликата за Запорожје, што се случува таму? Па таму продолжува Запорожје, само да им кажеме на гледачите доколку немаат информација, бидејќи збунувачки се вестите. Запорожје, најголемата електрана во Европа, нуклеарна централа е во раците на руската армија, но е во Украина, нели? И сега таму се обвинуваат двете страни, изминати два дена со дронови е нападнат еден од реакторите и Русија обвинува Украина дека Украина го напаѓа за да направи еколошка катастрофа. Украина вели, ние не ја напаѓаме, не знаеме што е, војна е, кога има војна, има и војна на информации, така да што е заверување, што е не, не знаеме, дури не знаеме, дури ако дојде до некоја еколошка катастрофа, не дај Боже, веројатно ќе дознаеме после две недели што се случило. Така, благодарам Андонович што јутринава беше заедно со нас, верувам дека интересни, како и секогаш за нашите гледачи.